Дамите го направија својот избор. За женски автомобил на годината го прогласија Nissan Leaf. Титулата ја освои во конкуренција од 55 модели, од кои како финалисти се издвоија шест победници по категории. Покрај Leaf, тоа беа уште Шкода Elroq, Mercedes CLA, Hyundai Ioniq 9, Toyota 4Runner и Lamborghini Temerario. Покрај вообичаените критериуми, жирито, составено од припаднички на понежниот пол од 54 земји од целиот свет, кај возилата го цени уште практичноста, едноставноста во користењето и вредноста за парите. Leaf доби пофалби за реалниот пристап кон електричната мобилност, балансот меѓу напредните технологии, перформансите и секојдневната употребливост. Јапонскиот автомобил за жените претставува зрела и интелигентна визија за електрификацијата, употреблива и достапна за просечните семејства и нивните потреби. За Nissan пак ова признание е потврда на мисијата која Leaf ја има од самиот почеток, да ја шири идејата дека електричните автомобили не мора да бидат луксуз, туку нешто сосема нормално.